Прирачниците за едукација на општинските изборни комисии и избирачките одбори беа усвоени на вчерашната 124-та седница на Државната изборна комисија. Како што соопшти ДИК, досега ова се најдобрите изготвени прирачници кои ќе придонесат за законито спроведување на изборните дејствија. Со ова, како што се наведува, Државната изборна комисија е целосно подготвена за спроведување на локалните избори кои се предвидуваат во октомври годинава. На вчерашната седница, Државната изборна комисија го разгледала и усвоила проектот за проверка и проценка на пристапноста на избирачките места за лица со посебни потреби на територијата на Република Македонија, кој е и прв проект од ваков тип кој ќе се реализира. Меѓу другото, биле усвоени извештаите од спроведената функционална анализа во ДИК, извештајот за институционална проценка на подрачните одделенија и канцеларии на Државната изборна комисија, предлог правилникот за внатрешна организација и делокруг на работата на стручната служба на ДИК, како и предлог правилникот за систематизација на работните места во стручната служба во ДИК. Во соопштението се наведува дека Државната изборна комисија на седницата особено внимание посветила на ребалансот на буџетот предвиден за тековната година и за изборните дејствија. Како највисок државен орган кој се грижи за законитоста во подготовката и спроведувањето на изборните дејствија, а во исто време и еден од државните органи предвидени со планот 369, Државната изборна комисија се доведува во состојба на неможност во извршување на предвидените дејствија. Од тие причини на оваа седница, Државната изборна комисија донесе заклучок веднаш да се обрати до Министерството за финансии со цел изнаоѓање на функционално решение за спроведување на сите предвидени дејствија, стои во соопштението од ДИК.